Овие две книги ни зборуваат за едно древно предпотопно време. Една древност толку далечна што многумина одбиваат оваа нарација да ја прифатат за историја, едноставно нарекувајќи ја митологија. Мојот метод од секогаш бил едноставен. Наместо символичното толкување на митологијата како чиста човечка фикција за необјаснивото, да ја толкувам во најбуквалната можна смисла, како древна историја, оддалечена од нас илјадници или десетици илјади години. Она што за мене е очигледно е дека овие таканаречени богови имале свои потомци со земни жени. Овие потомци во одреден момент во историјата, особено онаа постпотопната, почнуваат да го завземаат местото што претходно го завземале боговите. Целиот систем на владеење и надмоќ на една мала група над мнозинството секогаш, па и денес, била возможна само со поседување на посебно знаење.